Во каква земја сакаме да живееме? Во земја со постојани лаги и долгови кон земјоделците? Со ниска откупна цена, задоцнети и неисплатени субвенции? Или во земја каде секој земјоделец добива навремена, редовна и правична исплата на субвенциите? Во изолирана земја без никаква европска перспектива, во која бевме изложени на притисоци и закани? Или во земја лидер во искористување на европските ИПАРД фондови, во која добиваме поврат од ДДВ-то, ваучери со евтина зелена нафта во време на досега најголеми субвенции? Во земја каде трудот на земјоделецот беше потценет и запоставен? Или во земја која за време на најголемата глобална економска криза ги штити земјоделците со директна помош? Покажавме дека можеме да имаме земја во која земјоделецот живее достоинствен живот. Можеме. Уште повеќе, уште подобро. Заокружи број 3. Социјалдемократски сојуз на Македонија.